Значи, основната тема на која што денеска ќе се осврнеме е претприемништво и лидерство. Сметаме дека образовниот систем во Македонија нуди знаење по однос на компетенциите по кои што децата учат, меѓутоа тоа што секој во нас треба да го носи, а цениме дека Македонија страда од тоа и воопшто и Европа и светот, тоа е лидерство, лични иницијативи, самодоверба, претприемништвото како, нели, има и владата една кампања „Осмели се“, мислиме дека сето тоа е нешто што фали, особено на младите генерации, бидејќи тие се идните лидери во државата и денеска треба да се продуцираат таквите лидери, денеска треба тие да бидат спремни на свој чекор, на преземање на судбината во свои раце, на оваа возраст на која што тие сега се наоѓаат, всушност им треба надоградба на самодовербата, визија и малце повеќе во областа на претприемништвото. Многу често има анкети во Македонија кои што за жал покажуваат дека младите многу со задоволство би се вработиле за 300-400 евра плата, отколку да преземат своји иницијативи за своји бизниси. Мислиме дека тоа фали и ние ќе се обидиме овде малце да поттикнеме, да, условно кажам, да ги разбудиме малце повеќе, да ги охрабриме, да им ја поттикнеме самодовербата и на таа тема ќе биде денешното предавање. Освен што го гледаме, нели, дополнително охрабрување, дали младите се добро запознаени со строгата форма на самиот образовен систем, за тоа што всушност претставува претприемништвото и која движечка сила ја има во економијата на една држава? Главната движечка сила, наопаку ќе почнем од прашањето, главната движечка сила во секоја економија е претприемништво. Значи, лидерите се во претприемништвото. Тие се луѓето кои што во иднина ќе ја покренуваат економијата. Образовниот систем не нуди претприемачки концепт. Баш напротив, образовниот систем малце не става во една, така да кажам, кутија, нели? Е, сега идејата е дечките веќе се на таа возраст кај што мора да излезат малце со своји идеи, со своји визии, да ги охрабриме малку повеќе. Инаку образовниот систем како таков има мана што не нуди, што им наметнува теми на децата. Е, сега нашата идеја е малце тие деца да, кога веќе излегуваат од овие клупи, нели, ова им е последна година, малце повеќе да размислуваат што со себе. Тие да си ја креираат, да знаат да си постават цели, да знаат да имат визија за себе, да знаат да се видат себе после 10 години и кога ќе некој си ги земе, условно да кажам, еве, конците во своји раце, не зависи многу ниту од образовниот систем тогаш, ниту од општествените текови. Бидејќи знаеме и во најголеми кризи има луѓе кои што се воздигнуваат во големи лидери. Тоа е идејата на оваа обука.